Почитувани новинари, почитувани граѓани. Шекеринска и Пендаровски да не се кријат зад партиски соопштенија на Социјалдемократскиот сојуз и да одговорат кој и зошто ги прекршил процедурите при номинациите за воен претставник на Македонија во НАТО во Брисел. Земјата ја понижувате и срамите заради вашиот аматеризам. Ова е блам пред НАТО и Шекеринска и Пендаровски треба да сносат одговорност. Тие двајца ја понижуваат и Македонија и Алијансата, со самото тоа што 2,5 години немаме наш воен претставник во НАТО. 4 години сте власт во државата, а се однесувате како да сте опозиција. Јавноста мора веднаш да добие одговор на прашањата. Под еден, дали Шекеринска знаела дека постои безбедносна пречка за лицата што ги номинирала? И ако знаела, зошто го довела во заблуда претседателот на државата, да дава согласност и да ја срами државата пред нашите сојузници? Под два, дали Пендаровски ќе побара одговорност од Шекеринска затоа што го довела во заблуда, или ќе се одмолчи и релативизира? И под три, ако не е запазена процедурата за избор, зошто не е? И кој е тој, односно таа, што е над процедурите, за да може да одлучува по сопствено, односно партиско убедување? Ќе упатам и прашање до Социјалдемократскиот сојуз. Кој ве повика да давате одговори во името на Министерството за одбрана и на претседателот на државата? Каде почнуваат, а каде завршуваат надлежностите на партијата? И каде почнуваат и каде завршуваат надлежностите на партијата? Неодговарањето на прашањата од страна на институциите е класично непочитување на демократските принципи за отчетност и одговорност. И тоа во многу говори за капацитетот на лицето што ја води институцијата. Бараме одговорност од Шекеринска и Пендаровски. Во секоја друга НАТО членка досега ќе имавме оставка од министерот за одбрана. Одговорност веднаш. Оставка на Шекеринска веднаш. Ви благодарам.